Ова е еден огромен повик до сите нас, на колективната свест. До каде сме? Што правиме? Знаете, најчесто реагираме откако ќе настане нешто. И затоа уште еднаш, тоа е моето мото, мојата девиза, дека секогаш треба да превенираме пред да интервенираме. Ова е одговорност на сите нас, затоа и споменав колективната свест. Значи, оној дел од раселувањето на младите кај нас, сега е ова исто така огромна загуба на млади личности. Значи, секој еден од нас како возрасни треба да понесеме одговорност за тоа што создаваме, како создаваме. Значи, тоа е моментот какви граници поставуваме. Дали импровизираме постојано нешто или навистина стабилно чекориме кон изградување на младината. Значи, ова е пораз на нас, возрасните. И затоа треба буквално едукација постојана. Значи, да не не понесува моментот дека, аха, океј, сѐ е во ред. Да, сѐ е во ред, меѓутоа дали навистина е сѐ во ред?